Жителите на населбите Трајаново, Трло и Усова Чешма организираа протест против изградбата на стамбени објекти за социјално ранливите семејства кои се сместени во старата касарна во централното градско подрачје. На протестот тие го блокираа пристапот на градежните машини, што дојдоа да го расчистуваат теренот за градба. Нагласија дека не сакаат во местноста пресечена скала, што е во непоседна близина на нивните населби, да се населат лица со сомнително однесување, бидејќи се загрижени за својата безбедност. Ово не е ни политички, ни ништо. И не сакаме тука да ни се населат овие. Тие са се, како ти кажам, криминалци, затворници и се живо. И тука секи се загаде ова, ова не е тука буже парк. А гле какво направим. Е. И тоа ќе се чисти. Не сакаме, не ги сакаме едноставно тука. Те там дека седат, граноначалникот дека сака нека ги смести. И готово. Не даваме тука и готово. Ние тука не сакаме да бидат они, а сака да ги доведат тука. И ново во последните две недели почнава ново да не крадат. И се сака тука да ги доведат, нека си ги водат на друго место, нека си најде на друго место, на друго решение. Зашо тука да ги донесе? Две недели спиме сите на штрек тука, цел трае на Трло и Усочеш. Па палат, па работат, па крадат, па понедно си терат. Преко денот улават, сека да ги хвакат. Дове полицијата, ударат по един шамарец и пуштат ги. Не презинат мерки ништо. Од локалната самоуправа на Кочани рекоа дека имаат разбирање за протестот и забарањата на граѓаните. Поради тоа, привремено се запрени активностите за изградба на објектите. Легитимно право е на секој наш граѓанин во рамките на демократските процеси да го изразува своето незадоволство и тука, навистина, имам потполно разбирање за овој нивен потек. Ние како локална самоуправа се зафативме со решавање на овој проблем и ги почитувавме сите законски процедури и процеси. Се носеа сите одлуки транспарентно во Советот, со јавни расправи, онака како што е предвидено со законот. И морам да подсетам дека ова одлука за дислокација и местото каде што се планира да се изградат овие куќички за домување на овие лица, е изгласана од страна на Советот со целостна подршка, односно сите 19 советника имат гласан. Што значи, таа одлука од страна на Советот е и обврска за мене за реализација на тој проект. Ние се состанавме и со дел од советниците, каде што апсолутно уште еднаш тие искажа нивната целосна подршка во реализацијата на новиот проект. Меѓутоа, нашата заложба како локална самоуправа да оставиме простор уште еднаш да разговараме за оваа проблематика и дека ние одлучивме да во моментот ја запреме оваа постапка околу изградбата на овие куќички и да дадеме простор по барање на местното население, односно жителите во тој дел на градот, да преку советниците уште еднаш се отвори дебата и се на крајот расчисти целокупната оваа фама, дали на вистина се запазени сите процедури и во колку ја добиеме поддршката од Советот, тогаш, односно каква ќе биде одлуката на Советот, така и ние како локално раководство ќе постапуваме. Според урбанистичката документација и веќе изработениот проект, објектите за домување на станарите од старата касарна треба да се градат во местноста пресечена скала на северниот дел на Кочани. Парцелата со површина од 2,9 хектари е на земјиште во државна собственост, а со планскиот опфат се предвидени 20 градежни парцели. За реализација на оваа инвестиција обезбедени се околу 23 милиони денари од државниот буџет и собствени средства на локалната самоуправа.